Благодарам. Колега Аврамовски, рековте најголем буџет, буџет за сите, најголеми капитални инвестиции, Клинички центар Скопје, регионални центри Штип, Битола, Тетово, апарати Штип, Битола, Тетово. Струга го има во буџетов? Ево го има, на страна 65. Блок дотации. Таму го има. Во делот на блок дотации за основно образование, тие во однос на 2015 година зголемени се за 20.000 евра. Знаете каква е состојбата во училиштата во Струга, сигурно, во основните. Две години се со блокирани сметки. Лани нема нафта и мислевме дека тоа е дно во работењето. Годинава, вклучувајќи го распустот, 4 месеци нема струја. И сега со 20.000 евра ќе се реши нешто? Блок дотации за средно образование намалени за 60.000 евра. Ако досега единствен проблем таму беше тоа што имаа проблем со плаќањето на долгот спрема превозниците, сега со овие намалени средства ви тврдам дека ќе ги снајде судбината и на основните училишта. Тврдам. Сега нормално овдека може да биде одговор дека блок дотациите се намалени затоа што е намален број на ученици. Меѓутоа, кога ќе одговорите, ве молам, имајте во предвид дека ако една паралелка имала 34 ученици, сега има 25, исто троши и огрев, исто троши струја, исто трошат наставниците креди, исто зема наставниците плата. И сигурно, за да го прескокнете или да го префрлите овој проблем, ќе ја пренасочите вината на локалната самоуправа. Ве молам и тогаш кога ќе одговорите, кажете зошто советниците на ВМРО-ДПМНЕ гласаа за локалните буџети предложени од градоначалникот Зијадин Села, кога таму не се издвоени пари за основните училишта. Толку е спомната Струга во буџетот. Страна 65, отворете, ве молам. Страна. Благодарам, господинот Аврамовски Момче.